Малиот драмски театар од Битола ја изведе представата Граф од Делин Рахнев во режија на Љупчо Ѓоргиевски на интернационалниот фестивал Давила во Питешти, Романија. Богатата програма на фестивалот се состоеше од 17 представи од Романија, Унгарија, Бугарија, Србија, Косово и Македонија, а представата Граф понесе три врвни награди и тоа најголемото признание на фестивалот, Гран При на фестивалот за најдобра представа, специјална награда за Јоана Поповска и најдобра машка улога за Анастас Поп Димитров. Представата Граф е копродукцијски проект со Драмско-куклениот театар од Враца, Бугарија. Автор на музиката е Маријан Неќак, а сценскиот дизајн е на Марија Диманова. Во представата учествуваат врвните актерски имиња Поповска и Поп Димитров и младиот актер Ѓорги Грозев.